Сега веќе е време за оброкот на денот, за малку информирање за тоа што всушност значи вистинскиот детокс, иако, како што и споменав, често или популарно употребуван термин, но не секој го сваќа или прифаќа токму како што е, и што е најважно, како се применува и што е всушност едно вистинско подготвување пред да го дочекаме и новото годишно време или новата сезона, а тоа е пролета. Пролета ни носи многу убави нешта, ни го подобрува расположението, но меѓу другото треба да бидеме подготвени и со, ако зборуваме со правилната исхрана и со внесувањето на витамините и минералите кои што ни се потребни, а за тоа ќе ни каже Бојка во положение. Бојка Динова Јавановски денеска заедно со нас. Бојка, добро ни дојде. Добро ме најдов, како си? Одлично, не сме се виделе одамна. Да, не сме се виделе од поодамна, но затоа не се забораваме и советите и препораките секогаш се тука да ги споделиме со нашите гледачи, особено кога се наоѓаме така кон приближување кон крајот на една сезона, пред влез во следната, сето некој нешто е важно да се подготвиме и со добар имунитет, но и со еден, како велиме, баланс на организмот. Да, така е. Сега ни доаѓа пролета, за мене е едно од вторите најубави годишни времиња. Првото ми е лето, затоа што сум дете родено во лето, значи доаѓа пролета каде што ние треба пред се физички, психички, емотивно да навлеземе со големо расположение во пролета, затоа што и самата пролет нели ни носи сонце, убавина, една посебна енергија, затоа што доаѓа убавиот топол период кој што нели сите ние го сакаме, и период кога за кој што треба ние пред време да се прочистиме за да влеземе со чист организам во новата енергија, во новите убави времиња, значи периодот кој што ни следи. Тоа значи дека треба да направиме убав детокс на нашето тело, нашиот организам, за да имаме нели енергија за оние периоди кои што следат, како што се нели пролетни алергии, кои што за жал сите ги имаат, а каде напаѓа алергија таму каде што е слаб имунитетот. Самата тема си се поврзува со тоа што сакаме нели да ги советуваме луѓето како правилно да направат детокс пред пролетта. Да, колку треба да трае тој временски период? Например, од кога би почнал? Ние знаеме дека има време до пролета, нешто повеќе од еден месец. Но колку време би требало да трае за да ние имаме една, да речам, добра подготовка, една добра стабилност за доколку сме така почувствителни на тие пролетни алергии, имаме некое такво искуство во минатите години од кога да се подготвуваме, нели? Да, не случајно сега доаѓа Великденскиот пост, кој што започнува на 23 февруари. Мислам дека не грешам, да, 23 февруари, и напротив постот е добродојден за да го зачуваме телото, да му вратиме енергијата, да го подобриме имунитетот. Убаво е секој од нас да пости барем првата и последната недела, без зетин да испости, тој кој што не сака да пости барем среда и петок да проба, значи да тој период да го искористиме. Убав период, знам дека Великденскиот пост е тежок, но меѓутоа убаво е да се направи за да го зајакнеме телото, за да немаме проблем со пролетни алергии, секако со сегашните вируси, страшниот вирус кој што владе, грип, што и да е некој чудо, што стварно многу луѓе ги остави дома врзани по 2-3 недели. А тоа е резултат и на имунитетот, стои дека и е загадениот воздух, брзото темпо на живот, но верувате дека се повеќе е храната, се полошо и полошо се храниме и затоа сме сите болни, затоа ни треба време за да се опоравиме од тој вирус. За да не биде така со пролетните алергии и со другите вируси, грипови кои што ги има нели во текот на целата година, затоа е подобро убаво да постиме и да направиме убав детокс со одредени, како денеска салатата која што ви ја кажам, да се насочиме кон повеќе овошје јадење, сезонското поготово, затоа што сезонското овошје има најбо влијание врз нашето тело, најдобро влијание, зеленчукот сезонски секојдневно да го јадеме и секој да пиеме многу вода, кој што е главниот чистач на нашето тело. Да, и пред да представиме салатата која што ќе биде избор плюс, од она која што може да го направат оние кои што не следат и сите оние кои некако ги сакаат салатите или оброк салатите, особено во пролетниот период кога имаме изобилие на зеленчуци, не дека во зимниот ги немавме, нели се у својата сезона, но доколку тие пролетните не се омилени, тогаш е тоа одличен период. Пред да го започнеме овој рецепт кој што е едноставен, уште едно прашање што е поврзано со зборот или терминот детокс и неговото вистинско значење. Живееме во време каде што имаме различни информации, не секогаш точни, не секогаш доволно проверени, а некако ако не размислиме и ако сакаме тоа да го примениме на прва, особено ако ни се вели дека ќе имаме
резултати преку ноќ, се прават погрешни детокси кои што го исцрпуваат организмот и кои што напротив даваат контраефект. За сите оние кои што ако се соочиле со такво нешто или пак го бараат вистинскиот начин, здрав начин на детокс, кој би бил советот или препораката? Првенствено да го проверуваат она кое што нели секаде може да се најде, и доколку е потребна консултација со нутриционист. Точно. Секој пред и да сака да пости, пред да прави било каков детокс или пред да држи денови на вода, како што е кога е полна месечина, последно тоа го имав објавено социјалните мрежи, јас лично пробав, кога е полна месечина, тоа е веќе другата, меѓутоа на кратко ќе кажам да се бидам само на вода 24 часа, меѓутоа тоа е моја одлука, затоа што јас знам дека мојот организам веќе 16-17 година се храни правилно, се што е потребно има во моето тело за да можам тој пост на вода да го издржам, значи не може секој. Како што не може секој да оди ригорозно за 5 дена јас сакам да симнам 3 кила, можела Бојка, можам јас. Не, треба консултација со стручно лице, треба пред се да се провериш крвната слика, дали ти е добра, нели зависно дали има некој терапија, со каква болест се соочува, не може секој. Може секој да пости, значи тоа е одлично, без разлика каква болест има, но зборам стрикно за детокс, ригорозно да одам само на овошје, само на вода. Да. Треба да се консултира со стручно лице и треба да се знае што и како се јаде. И во периодот кога јас ќе бидам само на вода тие 24 часа, претходно јас морам да внесам нешто што ќе ми го држи телото во добра енергија. А што е тоа што треба да внесам? Значи наутро обавезно секој од нас, без разлика мал возрастен, треба да пие јајца од препелица. Малите шаринките, кои што се невидена биоенергија, биогена енергија во нашето тело, за нашето тело, богато витамини, минерали. Без 2 литри вода. Сега зимно време можеме и литар чај, литар вода. 2 литри вода се со течност, за да имаме ние енергија во нашето тело, да имаме редовна столица, редовно да мокриме, што е тоа многу важно и многу битно за нашиот организам, за да биде во полна енергија. Да. Ете така, доволно добро објаснето. Да направиме детокс да не губи ништо нашето тело од витамините, за да не направиме некој проблем. Да, и затоа е тука потребна консултацијата. Точно. И што е тоа кој што би требало да го конзумираме или комбинацијата која што би требало да ја направиме. Денес имаме една одлична комбинација на салата која е добре дојдена за било кој ден или како оброк која што можеме да се ја вметнеме. Тука имаме колку што ја можам да забележам мешавина од зелен микс. Да, зелен микс. Беби спанаќ, рукола, марула, блитвичка, све има еден зелен микс кој што секаде го има, секој од нас може да си го земе. Чисти ми се раците, не ме карајте. Да, не се сомневаме ние во тоа. Вака ќе фатам, зата домакински. Еве ќе ставиме ќе ставиме целото, што јас моја мислам. Зелен микс кој што мислиш, ќе си зедам. Да, изобилува со железо, витамини, да. Овдека е нешто што убаво да го конзумираме, затоа што има витамини, минерали, има железо богато, едноставно нешто кое што ќе ни помогне и во подобрување на столицата и за нашиот мозок, нашето тело, значи се тоа што се прави, што е свежо дадено од природата е за нас одличен бенефит. Имавме тука и калинка, но меѓутоа калинката беше скапана. Да ја исчистиме калинката и сакавме дури и во етер да ја исчистиме, но кога ја пресековме, за жал беше не сме внатре. Точно, беше скапана, инаку калинката е дел од оваа салата која што требаше да биде. Калинката е нешто, едно најмоќно овошје на светот, најмоќен плод кој што е одличен за плодност. Морам да напоменам, не беше темата е детокс, но морам да напоменам калинката ова време секој да ја користи за они поготово кои што се борат со неплодност. Значи е одлична и за мажи и за жени. Е афродизија кој што го подобрува либидото и за мажот и за жената, го подобрува расположението, лачи серотонин, богата е со железо, со растителни влакна, се што е потребно за нашето тело да биде во енергија во овој период. Да ни го подобри и срцето, и здравието, едноставно за целото тело калинката е нешто кое што треба да ја користиме секојдневно во сите салати. И да се јаде така, и цедена, и во салати да се става во комбинација, денеска ќе си ја правиме. И да внимаваме како ќе одбереме. Да, како ќе одбереме, за да иде вака. Ако можеме по нешто да препознаеме дали е свежа или не, но како и да е добро тоа. Да напоменеме како се чисти правило калинката, затоа ми беше ова пред се. Ќе се исечеме на пола, во едно подлабоко чиниче со дрвена лажица и да се чука убаво, за така да си паднат зрнцата, да не се мачиме со раце.
Или можеме вака на пола, па да ја отвориме и како пантомима сега да играме. Мислам дека се разбравме, а следно нешто ќе ставиме... Зависи колку трпение има и на кој начин може да ја му одговара да исчисти калинката. Важно е да се исчисти и да се изеде. Тоа е најважно што треба да го кажеме. И во комбинација со ваква салата одлично ќе дојде. Ставивме наут. Наутот чиста примена има. Можеме да одличен протеин. И водата од наутот, значи да не ја фрламе, затоа што може да се направи одличен здрав мајонез. Водата од наутот се вика аквафаба. Значи тоа е полна со протеини. Сите оние кои што спортуваат и кои што имаат недостаток на протеини, сакаат здрави протеини и сега кога ќе постиме, слободно наутот и водата од наутот се меша во комбинација со сенф, со што сакаме. Ние си правиме здрав, вкусен мајонез, кој што може додатно во салатата да се стави. Значи водата не се фрла, како прелив. Како прелив, да. Нели можеме мајонез од индиски ореви да се прави од соја млеко, но за индиски ореви знам, ама за водата од наутот во комбинација со сенф не сум знаела. Само тоа со сенф или кога веќе почна да може да се стави тоа. Да, може да се стави све. Значи може и да се стави сенф, да ставиме лукче, може да ставиме маслинчиња, домат свеж. Си блендираме и си добиваме мајонез кој што може да го ставиме тука. Се може да се пробува, значи да се експериментира во кујната. Ќе пробаме еднаш, втор пат, трет пат, ќе испадне. Нешто мора да испадне од овие состојки, а ова е значи нешто одлично. Можеме и убаво јајца варени да си ставиме, втор протеин, кој што си го користиме. Се може тие за декорација, ми е фали калинката, ама тоа е. Вака ќе ставиме неколку маслинки. Да си замислиме дека има калинка. Да, маслинки. Важно е дека е дел од овој рецепт. Мононезаситени масти, кои што нели ни се потребни здрави масти. Калинката, значи, ставаме. Дополнително можеме хеда да свариме, една супена лажица, безглутенска житарка, која што е многу моќна, и просо безглутенска житарка, сварени и да ги ставиме во салатата додатно. И плюс калинката ние добиваме еден целосен оброк. И не треба ништо друго. Ништо нема потребно, може некој здраво лепче, слободно. Ја викам што потежок леп, тоа поздрав леп. Да, добро. И ставаме јајцата, може да ги сецкаме на крупчиња, може вака како декорација. Да се ги ставиме, јас вака би ги исекла. Да, ја вака би ги исекла. Ќе идам во продавницата да се карам, зашто ми дале калинка расипана. Значи може да ставиме маслиново масло. Да ги ставам вака? Стави ги. Може прво требаше да измешаме. Ајде. Да, извади ги. Домакинките се предавниција. Домакинките се бунат, да. И може би требаше во ова малку да ја, ама не можеме сега да преместуваме, значи како и да е добро. Да ставиме малку маслиново масло. Транспарентен садот, па се гледа. Јас ова би го јадела и без маслиново масло, искрено. Лимунче може да се стави, моментот немам, ова е балсамико ќе ставиме. Балсамико може да ставиме. Ајде. Балсамико да ставиме. Јас ставам минимално. И солце си ставаме, зачини кои што си има по желба, слободна како сака. Солта, каде ти е солта? Тука негде, ете, напред. Добро, солце, јас ставам многу малку сол, меѓутоа може колку си сака, има доволно. И може да се декорира. Нешто што е убаво за секој нас. Да учествувам во декорацијата. Дури и за нас, да си го јадеме секој ден, да си правиме детокс, да напоменам дека и од овој микс може да се направи од блитвата, спанакот може да се направи цеден сок или смути во комбинација со јаболко, крушка, банана. Еден убав детокс, друг вид на детокс како смути може да си направиме со црвените плодови слободно. Да. Или црвени плодови, или цвекло во комбинација со јаболче, морковче, крушка, банана. Значи детокс и овош и зеленчук, само да не мешаме црвено и зелено, затоа што едноставно не добива убава структура. Значи да си правиме посебно црвен сок, посебно зелен сок. Да идеме повеќе на цедени сокови, смути, така и количински повеќе овош ќе внесеме, повеќе зеленчук ќе внесеме, за да си го прочистиме нашето тело. А што е главно кај детоксот? Да имаме редовна столица. 2 до 3 пати во денот, секој ден да имаме редовна столица, ние знаеме дека нашето тело се чисти. Еден ден, јас да не добијам столица редовна, треба да се запрашам. Втор ден, трет ден, треба да побарам совет од стручно лице, нутриционист, како јас со помош на начинот на исхрана да го средам тој проблем кој што го имам. Многу е опасно што за жал и дечињата немаат редовна столица, а не знаат да кажат, а родителите не прашуваат, треба да ги прашуваат децата. За да стомачето биде испразнето и чисто, затоа што кај нечист организам доаѓаат
многу болести, многу проблеми. Да. И сите тоа зависи од тоа што внесуваме и на каков начин го правиме тоа. И затоа е важно да се придржуваме или пак барем да не биде често отскокнувањето од тоа некое, нели, правилно внесување или хранење во текот на денот. И кога зборуваме за консултација со нутриционист, особено кога се завршува еден важен период како што беа, нели, празниците и почетокот на годината и тука некое временско растојание до следниот период или до следните празници, а тоа се великденските, односно Великден и дочекувањето на пролет, на вистинска подготовка која што меѓу другото треба секој од нас да се овозможи за добро здравје. Да. Ги посакувам сите убав ден да имаат и почнете да се дружите со нутриционист за да се го подобрите вашето здравје. Не е нутриционист само мода или како што кажуваат психолог, психијатар редовно се оди. Да, треба на све редовно да се оди. Се надоврзувам на претходната тема затоа што е потребно за целокупно наше здравје и физички и психички, емотивно да посетуваме и нутриционист, редовно доктор, редовно стоматолог, психолог, психијатар, што и да ни е потребно на нас за да бидеме ние во целосно здравје. Нема срам за ништо. Затоа што тоа е целина, така? Да, све што собираме во нас штети на нашето здравје целокупно. Затоа треба да се секој учел за нешто. Така е, така е. Затоа ние ги слушаме тие кои што учеле од се по нешто и меѓу другото ги реализираме овие разговори. Бојка, ти благодарам што си денеска заедно со нас и што ево оваа освежителна салата ни ја подготви. Ќе се освежиме, ќе ја надополниме изгубената енергија од утрово, а се разбира и ќе се видиме во следна прилика со нов рецепт. Ти посакувам и ќе ви донесам каленка. Ви дужаме на каленка. Да, зрела, свежа. Точно. Следниот пат. Ти благодарам и се гледаме во следна прилика, а ние тука завршуваме со оброкот на денот и ја препорачуваме оваа убава салата и добри подготовки пред дочекот или пречекувањето на пролета.